Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добро вечер, драги гледачи, во уште едно издание на Студио 1 на темата Мода со мене Сергеј Варошлија за оваа недела петочното и посредно издание. Ќе видиме денеска повторно што имаме на темата Мода во ќе видиме една дама госпоѓа во бизнис секторот, ќе видиме како не треба да се изгледа. Денеска малку ќе истретираме и машката мода и ќе ве оставам да се одморите за викенд. Така да видиме што имаме следно. Молим, кој сака да дојде? Ла. Ла. Драги гледачи. Леле, драги гледачи. Шарлиз Терон дојде и се препрчија балоните. Жадорни вик. Па видете како изгледа и со каква леснотија она се движи, и со каква женственост и со каква убавина, а притоа носи нјут халјина, фустан или е гола, тоа што вие сакате да се настегате, како она тоа добро го прави некако. Да ви го земе воздухот. Да, затоа е, тоа е функцијата на жената, да ве остави без зборови на еден убав ваков начин, а не да ве остави без зборови затоа што ќе се настега и ќе се напупи. Како да прави физиолошка потреба, срамота. Имаме и такви, меѓутоа, за почеток сакам да покажам како една убава бизнес жена може да изгледа и да истретира модата на еден многу префинет, многу фин, многу софистициран начин. Многу ми се допаѓа тој костим, многу ми се допаѓа шеширот, ми се допаѓа шминката, ми се допаѓа косата, се е многу ин, се е трендовски, се е многу модно. Целата композиција на фотографијата е апсолутен моден погодок. Браво! Чак, следно, кога станува збор за жени, дами, што се во бизнес секторот, морате да разберете дека они мора да имаат доза на тој така наречен бизнес изглед. Меѓутоа, тоа не им забранува да третираат модата и да имаат убава коса, убаво исфенирана, чиста, со убава боја, со совршена шминка. Браво! Чак! Погледнете ова колку е модно и колку е, повторно ќе го потенцирам и ќе го искористам зборот, и софистицирано, и женствено. Од нејзината коса до тој црвен елегантен фустан, кој е искомбиниран со црвениот кармин и нормално природна шминка. Кога викам дека треба убаво да се шминкате кармина, да го искористите на вистински начин, мислам на ова. Кога мислам дека треба да ја почишате косата, да дадете малку волумен и да си поиграте со нејзе, мислам на ова. Кога мислам дека црвеното треба да го носите на вистински начин, а да не биде вулгарен, да биде женствен, мислам на ова. Браво, секоја чест. Чак! Ја имаме во уште едно издание. Јас многу ги сакам белите костими. Целото таа минимално издание со таа блуза од оздола, со тие плави точки или некои шари. Минималистичката линија што ја прати линијата на нејзиното тело, кројот, крагњата, косата, шминката, целата атмосфера на фотографијата е скрос модна и браво и секоја чест. Браво. Молим. Ама што е со црниве балони, изгледа се расипани? Неќе да ми пукнат. Ќе го пукнам за и најд сега. Тука во вестика џиги ќе одам. Ете так. Да се смирам, пошто ако не ми пукна балонот, ќе се препрчам. Чека да видиме што имаме сега списокот. Јас ќе си го залепам тука, пошто цело време ми паѓа на земја. Аман! Молим!
Taylor Swift ima spisok, a što ima na toj spisok? Na toj spisok imame една девојка што порано била на естрада, беше естрадна личност. Јавна личност. И мислам дека и се уште е некаква си јавна или естрадна личност. Меѓутоа изгледа многу лошо. Пуште. Шо е со Бојана Атанасовска, драги гледачи? Бојана Атанасовска, до душе, морам да признам, никогаш не имала чувства и сенс за мода, никогаш не имала вкус. А се трудела своевремено, кога работеше на естрадата или кога работела со музика, се трудела и има неколку добри издања. Сеќавам има еден добар видеозапис каде што она неколку добри видеозаписи каде што изгледа добро. Меѓутоа генерално секогаш Бојана оставала впечаток како да има недостаток на некоја естетика која што е соодветна за неизен незиното тело или тоа што е всушност и она. Сличниот проблем го има како со Елена Ристевска. Елена Ристевска сака да биде се што ќе види, а Бојана Атанасовска што не знае што сака да биде, па гледа што е модерно по други места и прави вакви лоши модни комбинации. Тие таласи, таа коса, таа шминка, пелерина, ташниче, тренерка панталона, штикла, кај Бојана Атанасовска не проаѓа. Next. А ова кај кого проаѓа? Иначе, она беше убава на времето. Она имаше многу убаво лице, многу убава глава, била многу благодарна за шминкање. Кога мислам благодарна, мислам на убав лик, подложен, да може да се експериментира. Меѓутоа, овдека личи како Лила Филиповска да се мутирала. Така изгледа, како мутација на Лилесто изгледа на таа слика, како со кал шминкана. Да, овдека изгледа како да е некоја роднина на Лила, ама прастара. Не, лоша коса, лоши веги, лоши трепки, лошо све калјоса на улицето. Не, молим. На очарите како парче мене ми се допаѓаат. Меѓутоа целата таја фотографија некако ми личи дека има некакви симетри... Ке пропадне, овде сакам да се промакам и отиде раката, добро. Како да има нешто правено со нејзината уста и нејзината лице. И повторно ќе кажам, јас не сум противник кога со собственото лице сакате да го држите младо или здраво, или да ги одржите контурите на лицето или волуменот на устните. Меѓутоа тоа, кога ќе го направи добар доктор, може да изгледа добро. Овдека ми изгледа како она да има некаква си лоша интервенција апропо филери, инекцији во уста и такви некои работи. Овие ноќари не се дефинитивно за нејзе, не стојат на нејзиниот лик заради тоа што... Не. Чак. Next. Која е сега? Ало? No, an Анджелина не иста сега. Кралицата е у шок. Зошто некој сака да се слика како урочен у кола? А зошто некој сака да се слика вака? Повторно Бојана во чудно издание, светни угасни палтенце, држи кутија од колачи. Добро, понеже се гледа дека е некако љубител на благо, немам исто ништо против тоа. Меѓутоа, и оваа коса е лоша. Не треба коса во денешно време, во 21. век, да биде стилизирана на ваков начин. Значи, тие црева, како од Фигаро извадени, тој тип на локни, тој тон на плава коса, односно на блондинка, кај нејзе не стои. Ми се допаѓа единствено црвениот кармин. Иначе ова изгледа како фотографија од пред 15-тина години на некоја си лоша водителка. Така изгледа. Не. Катастрофа. Молим. Во ера кога се минимализираат нештата, она се слика со тулумбан и сарма од локна на чело, локните се аут. Се што ќе видите свитка на коса, мора да е брановидно. Тоа така како од Витлер извадено, тоа не е во моментов тренд. Можда било, можда некогаш ќе биде. Повторно, меѓутоа во моментот, вака стилизирана коса,
со ваква шминка, со препотенцирани усни, со лоша фотошопирана фотографија, со блур, со кинески апликации, со чуда. Како Бојана вака се бендица, не знам ни јас. Подобро ќе беше у целиот овој неред, само да растресе незината коса, да ја даде малку волумен, заради тоа што она го има тој некој си момент да на нејзиниот лик стои волуменозна коса и не знам зашто упорно ја лепи. Значи, овде изгледа многу, многу, многу катастрофално лошо и аут. Молим. Не, и се свиѓа на Тейлор Свифт заради тоа што она дојде со список. Не. Ти изгледаш као кафе куварица. Ти си супер кафе куварица. Хвала. Јас не го реков ова. Ова го рече, ова е на пепелашка макијата. Сега, чека да видам тука што има на список. А! Ало! Чак, чак! Да, да. Леле, како иде ова Круела, чак, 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 чак. Анита, дален, ке се препрчев од микрофонот. Ај, пушти уште еднаш Круела, нека ме дојде, те молам. Да, ето така. Тк. Добро, аха. Чак, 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 чак. Анита, дален. Уф, што ми се бендисува оваа Круела, ако ке дојде. Рики ми пушти аплауз. Дека вртев околу микрофонов ко бугарски вентилатор. Добро. Е, да, доаѓа Круела, имаме модни катастрофи. Чак. Дал да гледам сликава, дал да се го соберам овде джубрет од балоните. Тоа не ја видел сликата. Што ќе гледам? Нема таму таа слика ништо толку страшно да речете вие. Еве сега, која гледате вие сликата, еве ја нема да ја гледам, пошто ја знам колко е досадна таа слика. И да си го соберам джубрето. Нема ништо лошо во таа слика. И на прв поглед, као се е окей, освен што е досадно, досадно, досадно третирање на мода. Не креативно, не иновативно. Иначе, оваа штикла служи за джубре. Пак ми падна. И затоа и ќе ја прескокнам, има некој джигер боја Кармин, меѓутоа станува збор за некоја девојка која што сака добро да изгледа. Се труди, але трудот во овој случај не се исплати. Оваа слика нема да ја коментирам. Али овде е катастрофа! Овде е катастрофа, овде е настегам се и правим хаос, овде ќе си фатам репче, ќе си ставам герданче, ланче, модерно, крстено, чоукер, немако нешто, да ја биде као готово, ќе се настегам у корсет. Имам, значи, брош тука. Имам брош на корсетот, имам каиш со тока, престегана сум, имам шорц, у чак позиција ќе се намесам и ќе си ги намесам боските напред и ќе си направам селфи и шпиц веги и ќе изгледам како пејачка од 90 и некоја. Не е тоа модерно. Јок, катастрофа. Уф, молим. Не сака ни Мерлин Монро ништо да кажеш, и шокира. И шокира не од оваков изглед. Не, што викаш? На Рики му се свиѓа елката. Мене ми се свиѓат машните на елката. Дечкото во црно облечен. Како и секој машко кога не знаеш од облече, девојката или другарката ќе му рече црна кошула, црни фармерки и некој пати ќе као топ си маче и ќе му рече као супер си и него ќе му е тоа готово, као секој просечен балканец. Океј, а што е со нејзе? Ајде го на страна, после ќе збориме за машка мода, да видите како мажите ја третираат модата денес во свет. А што е со нејзе? И што е со тој фейк Гучи кајш? Јас пак гледам фейк Гучи кајш. Девојче, многу добра, мислам добра, солидна ќе ти беше комбинацијата да имаше обичен црн кајш. Значи, не мора да имате и деколте, и чипка, на пупак, и гг, ама фейк, и сето ова да изгледа вака. Не. Молим. Не ќе ништо да каш. Ништо не ќе да каш. А ја што да кажам овде? Што да кажам овде или да се препрчам? Рики ми стави два микрофона да не ми паднат, ми е страв. Не.
Зошто вака па си стави две слики? Во што се настега? Во што се напика? Се напика во некој си плиш, во нешто што треба да се вика као боја кралско плава. Ја пресекла фигурата, сликана е во лошо светло. И е боса, каде босо нога, каде боса по таа роса, ке те и настинат јајниците, девојче, нормална ли си? Не е добро оваа слика, не е модно, не е тој крој за твоето тело, не стои ова добро на тебе. Научете се дека не се што ќе видите мора да ставите на вас. Аман, ало! Уф, уф, кој ќе каже тоа ми е... Еве, ама да се настегам, пошто ќе видам негде и да ги извадам боските тука, морам. Тоа, еве ги, еве ги, тоа мора. Тоа мора, драги гледачи, да се настегам, да извадам сестри близначки, да си дремнам евентуално на нив. Рики, да не ги корна микрофоните? Рик! Добар ли? Добро, добар со чим сум. Да си ги, вака да се настегам, да си ставам нешто околу врат, што има. Не знаеме што е тоа, некој герданче, крагња, чоукер, давач, огртач, огрлица, како сакате крстете го, ке си ја гризнам устата да ме као сум нешто, као сум нешто хот, и од што сум хот ке се настегам у некој корсет у лош Тексас, ке го грабнам телефонот со две раце и ке правам као... Не е ова мода. Молим. Не е добро. Не е добро, она секогаш има волуменозно деколте, ама знае тоа како се прави. Вака ништо не се прави. Вака ништо не се прави, драги гледачи, со тие блузичиња. Чипката е еден од најубавите елементи, најубавите модни детали. Чипката е нешто што представува и женственост, представува и некаков секси пил, представува и мистика, представува и убавина. Меѓутоа, која вашата чипка изгледа вака, и кога е лоша и синтетичка, и кога ќе ја ставите на неколку места и притоа гори, знаете како да сте напикани, како да ве дави горниот дел, па имате голо пупаче, а доле сте настегани во фармерки од пето оделение, што не ве собирате, ама со сила сакате се напикате, изгледате како модна катастрофа, и сте со джигер боја карми, не! Молим! А, чак, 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 мора, не, то мора. То мора да се облече нешто светлуцаво, некој кецију, да будем жена мачка, да се ставаат тоа хайлайтери по лице, да свети, корсет, гердан, панталони, све тоа да ја е тесно, да се настегам, да се види, да се седне секако, да се оптегне, да се натегне, при тоа не внимавајки и не размислувајки колку овој изглед е тежок за носење, колку не е за секого, колку е само за пејачи што се на естрада. Каде девојко тргна ти во овој костим? Ова се вика костим, а костим не се носи на приватна забава или журка, а не верувам дека си естрадна личност, пошто не изгледаш така, за да можеш да го носиш овој костим, а и да си не ти стои! Молим! Е, а кога сме више, како треба да изгледа тој костим? Јас знам на кого ќе се јавам. Викајте ја, Дженифер Лопес, вадете од камион. Чак! Ла-ла! Чак! Хај уште еднаш, пушти ја те. Чак! Е, вака се прави тоа, драги гледачи, тој костим. Чак! Чак! Да. Так, ама така, кога ќе сте Дженифер Лопес, кога ќе ви се може, кога сте естрада, или кога се товарите сите у камион, дојдете на фестивал за да бидете певаљки, за да може да се облекувате светлуцави костимчиња. Next! И да си ставите джигер боја шминки. Да се преоптеретите со шминка, при тоа имате слаќан вика уште колку минути? Уште 5 вика слаќам. 5 минути. Што викаш, Горијан? А, добро. Да си ставам очи, да си нацртам веги чудни. Нешто што не стои на неизиното лице, нема потреба толку агресивна шминка.
Нема потреба од овој изглед, не стои добро и го видоизменува лицето и би предложил многу поприродна шминка. Овој тип на шминка за незиното лице секогаш ќе биде аут. Колку и да е ин некој работи, колку и да се трен, колку и да се ин, за некои луѓе се аут, зашто не им стојат. Иш! Ало! Да одиш, да размислиш, зошто ти викам дека вака не треба да се шминкаш. Е, убо ти рече Джоан Крафорд, она холивудска дива, сите шминки ги пробава. Леле, драги гледачи, леле, другари, другарки, леле, дами и господа, леле, кире, леле, рики, леле, горија, леле, шо ке правиме, е, у гардероба се настега, стаја чаршав позади, што е уходник, лес, не знам, не знаеме каде е сликана, во нешто од непознато потекло, со коса лоша, лоши екстензии, лоша фарба, лоши некој тука, лоша коса, уште полош избор на колор, уште полош избор на комбинација на бои, уште полоши чевли и повторно незиниот омилен фейк Гучи кајш. Ова е тешка модна катастрофа. Ова... Немам доволно зборови за да ви објаснам колку овој изглед е лош. Молим. Е, заради тоа што сака сте виделе некаде принтови, чуда, глупости и секакви работи, сакате да комбинирате по разноразни овакви сјајни материјали со кожи, со некои пластики, со некои ПВЦ, со некои глупости, изгледате вака на таквите Анджелина Джоли кога гледа страшно, што им прави Анджо? За секогаш да го заборавите овој изглед и да ги фрлите тие тешки синтетики што ги носите на вас и се настегувате, никогаш повеќе да не ги облекувате. Ете ви преведов што ви рече. Анѓел со зелен оган, ама да се го нема да ми пушти зелено светло тамо. Ало, кој е? Чак. Да. Доаѓа овој. Чим доаѓа овој, не знаете, не знам дали знаете кој е овој, тие што знаат, треба да знам, да е Марлон Брандо. Марлон Брандо, чим доаѓа, ќе збориме за машка мода. Дај да видиме, за разлика од оној господинот Men in Black, како мажи се стилизираат во 21 век. Еве вака. Значи, покрај уличната и урбаната мода што ви ја покажувам, што е тековно многу ин, го имаме и овој изглед, кој е многу модерен во светот, кога мажите го користат или го носат, тој така наречен денди, у наводници изглед. Меѓутоа вметнуваат многу различни, менјај, многу различни урбани моменти и детали. Значи, од наочари до аксесуари, ракавици, кравати, марами, шалови, бради. Меѓутоа, сето тоа има еден многу добар, погледнете, повторен е многу добар концепт, значи помешан е тој денди изглед со малку да бидам генгста, нели полу-полу. Дозволено е во ова и чорапите да ви бидат друга боја, капути, шешири, девојката у средина е стилизирана слично кон нив. Прилично е, станува збор за еден така наречен унисекс изглед. Гледате колку се добро стилизирани сите, а веројатно вие што не знаете би рекле дека сте облечени, дека се облечени у чаршафи. Да, у чаршафи, а вие карирани сте за вас чаршафи, пошто чаршафи сте у главата. Одлично изгледаат сите, браво. Чак. Погледнете ги капутите со крзното, колку колорот може добро да изгледа и во розева и во црвена варијанта, ако се искомбинира на вистински начин. Многу и многу тековно, многу трендовски за тие што ќе го одберат овој изглед е прилично тежок и треба да сте многу креативни за да можете да си поиграте со ова што го гледате. Чак! Кој дзвони, молим? Се настега, Мадонна, виде момчиње и одма го сврте задникот да се корне. Оса да вади капа, да се трга од перика и да зирка со лупа сака да се откорне и се бендиса. Да, а кога сме више кај тој изглед, сакам да погледнете едно кратко видео како тоа изгледа кога е прикажено во една визуелна варијанта. Пушче!
Да, прилично интересно, много креативно и много атрактивно. Сакам кога во мода да се случуваат револуционерни нешта, а дефинитивно живееме во време и во 21 век, каде модата доживува своја видна револуција. Кој ме бара хаманало? Viva la revolución! Viva! Viva! А пред тебе кажав, а да пукне сакаш, уф, ме изнервираш, кажав му исто време, нема врска, и Мадона сака исто така револуционерни моменти, јас ке ви посакам да имате убав викенд, со мене се гледаме од понеделник, а вие обавезно останете со програмата на Еден ТВ. Поздрав и убав вечер! Strike the pose.